За вашето утрешно мени, како пред јадење, ви предлагаме да подготвите крокети од пиперки, јајце и брашно. Пиперките ги сечкаме на ситни коцки. Ги ставаме во длабок сап. Користиме разнобојни пиперки за подекоративна структура на крокетите. Посолуваме со наша сол. Наросуваме мелен црн пипер. Јајцата ги кршиме, ги додаваме во садот. Го додаваме брашното. Мешаме со лажица. Со раце земаме од смесата и облепуваме со лебни трошки. Ги формираме крокетите. Ги редиме на чинија. Потоа ги ставаме да се пржат на поголема количина загреано масло во тавана оган. Ги превртуваме за време на пржењето за да поруменат од сите страни. Испржените крокети ги ставаме на чинија обложена со хартија за да впие мрснотијата. На чинија за сервирање ставаме 3 крокети од пиперки. Декорираме со парчиња црвена пиперка и гранчиња, свежо нане. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 30 минути. Со ова јадење, ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг, со овошна арома и карактеристична свежина и долг и суф финиш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.